Но поточно и попрецизно, јас ке си ја посетам Лилјана Ивановска, која е оптометрист, контактолог, одредување на точна диоптрија и начини на корекција. Сигурна сум дека ми треба корекција, затоа што забележувам дека и оваа диоптрија нешто како да ми е сомнителна, но за точно да одредиме, се гледаме. Добре ни дојдовте и добро утро. Добро утро, ви благодарам на поканата. Само би сакала на почеток, Ирена, добро утро и за тебе. Ке ми дозволиш да прашам веднаш за терминот оптометрист и контактолог, малку да го пообјасниме. Точно, јас сум оптометрист контактолог, студирам во Италија. Оптометријата е наука која што се бави со функционалните проблеми на очите, значи сето она што не е поврзано со патологија, односно со болести. Контактолог значи специјалист за одредување на контактни леки. Бидејќи знаете веројатно и вие како сите проблеми на очите поголемиот дел може да се решат и со очила или и со контактни леки. Е, сега некој си сака да си носи очила, некој си сака леки, така да тоа оставаме на изборот на оној што нели ќе одреди доколку може, што би сакали, да. Интересна тема со оглед на тоа дека во годините, па дори сега и нели помалите генерации се соочуваат исто така со проблеми со видот. Седење пред компјутер сигурно и за тоа ќе зборувате, техниката и си го прави своето. Многу ќе ме интересира и како што кажав ќе дојдам кај вас за да одредиме точно и попреци. Секако. И она што го кажа дека студирала во Италија и за тоа да се позборувате. Да, повелете. Добро утро, почитувани, еве официјално и од мене. Слушнавте нашата тема, слушнавте зашто ќе разговараме во наредниве 15 на минути. Јас ќе ве повикам да останете заедно со нас до крајот на разговорот, бидејќи кон крајот на разговорот ќе вклучиме еден гледач од вас, кој што ќе ни се јави овде директно во живо во студиото и ќе може да искористи ваучер, односно ќе искористи еден оптометриски преглед. А за да дознаете за каков преглед ќе станува збор, останете и во наредниве 15 минути заедно со нас, со мене и со нашата и ваша утринска прва гостинка, како што веќе и Слободанка ја најави, Лилјана Ивановска, оптометрист, контактолог. Сега добро кажав, оптометрист. Супер. Така. Лиле, добро утро. Добро ни дојде во утринската програма на Алфа Телевизија. Ке се согласиш со мене дека над 60% на светската популација имаат некаков проблем со видот. Така. Дали некој гледа, не гледа од далеку, некој не гледа од близку, меѓутоа позитивната вест е тоа што, како што каже Слободанка, некој тоа се корегира, дали со очила, дали со контактни леки. Еве јас носам веќе 30 години контактни леки и фала му на Бога, се си е во ред и тоа кај вас кај твојата мајка. Е сега да кажеме кои се причините за ослабен вид. И кои се првите знаци кога приметуваме дека не гледаме добро? Прво, има многу причини за ослабен вид, значи може да бидат генетски причини, може да бидат поврзани, како што преска и кажав, со патологија која што не е дел од нашата работа, меѓутоа најчесто се за среќа работи кои што се поврзани со дали во денешно време како што спомнавме нели повеќе работа од блиску, читање. На пример кај возачи кои што повеќе време ги оптоваруваат очите на понадалеку, светлини и така натаму. Највеќе може би како главен причинител е повеќе работат од блиску, бидејќи човекот е создаден да гледа надалеку и краткотрајно да се адаптира за да види од блиску. Човекот не е створен за да седи 8 сати затворен во канцеларија, 8 часа пред монитор или помлади ве во денешно време и многу повеќе часови на телефон. Значи сето тоа предизвикува за намалување на видот. Кога ќе приметиме дека не гледаме како што треба, тогаш треба веднаш да се јавиме така на преглед и да се направи еден оптометриски преглед. Точно. Како изгледа еден оптометриски преглед? Како се диагностицира? Прво сакав да кажам за на првите знаци што ме прашавте. Тие не треба да се многу добро прашање, не треба да се да речам да се игнорираат. Најчесто е а ги игнорираме нели? Многу често. Така жмиркаме да. Да. Си или помагаме тапа си главо... одмагаме у стари. Точно, така. Си одмагаме. Значи како тапа главоболка, притисок, солзење, црвенило и многу често кај помладата генерација не може, значи не можат да издржат да читаат или да работат нешто подолго време. Се замараат, на пример, дури кај малечки дечиња што почнуваат со училиште да учат буквички, да пишуваат и така, почнуваат многу да немаат концентрација. И почнуваат фактички да се замараат, да го тргаат погледот бидејќи мозокот сака да се одмори, не може оно да каже што му е. Е тие се први знаци кои што кај помладата генерација треба да не се игнорираат, а ние мислам дека возрасните малку и намерно ги игнорираме проблемите, нели се додека можеме да туркаме. Како изгледа еден оптометриски преглед?
Па вака, прво се почнува со објективните мерки. Mm-hmm. Значи, она што компјутерски скопија се земаат објективни мерки за да се види од прилика, значи, статусот, рефрактивниот статус на очите. Мегутоа, не секогаш, дури би рекла почесто, тие објективни мерки не се препишуваат. Значи, ако, еве, конкретно со лесни примери, ако видам јас минус тројка, многу често диоптријата треба да биде малку послаба, бидејќи на окото во тој момент не му треба таа диоптрија. И можете да направите полошо. Значи, мора да се даде оптималната диоптрија, која што на човек во моментот му е потребна да му се изостри видот, значи да гледа добро, меѓутоа да не биде веднаш претерана според објективните мерки. И после тоа преминуваме на субјективниот преглед, каде што човекот возрастниот или детето, значи си имаме нели за деца посебно, за возрастни посебно, гледаме која диоптрија на него најмногу му викаме ние му прија. Така. Да. Е ја прилагодувате точно диоптријата, без тоа според... нема успешна корекција на очила, да. Ете, така. Или на контактни. Ке зборуваме малку подоцна околу изборот, дали очила, дали контактни леки. Сега сакам да објасниме колку видови на ослабен вид има. Сега ние народски си викаме кратковидост, далековидост, нели не гледам од блиску, не гледам од далеку, астигматизам. Па имаме и она што е многу познато, ослабен вид во староста или ослабен вид во трета доба. Ајде сега полека да ги објасниме сите овие 4 типа на ослабен вид, а јас ќе ја замолам тука режијата да ги проследиме и фотографиите, да, додека се зборуваме за ова. Значи, повеќе типови се на ослабен вид. Прво е, ева да речем, најпозната може би миопијата или кратковидоста. Тоа е состојба во која што зраците кога се прекршуваат на ражницата паѓаат пред ретината, значи пред она точка каде што е најчистиот вид и само кога паѓа тука светлината имаме остар вид. Хиперметропијата или далековидоста е, еве првата слика горе е миопија. Таа паѓа па позади ретината, меѓутоа бидејќи окото има способност леќата да го адаптира својот диоптер, односно да си ја зголеми диоптеријата, прекршувачката моќ, таа се адаптира и ја носи светлината, значи ја избиструва до фокусот, до фовеата, каде што треба, каде што има најчист вид. Астигматизмот е две диоптри во едно, би објаснила вака најнародски. Значи, што значи тоа две диоптри? Две диоптри... Тоа значи не се гледа и од далеку, од близко? Не. Тоа или... значи дека снопот светлина не се прекршува во една точка, туку едниот дел, например, хоризонталниот дел од снопот светлина се прекршува во една точка, а вертикалниот во друга точка. Сега тоа хоризонтално, вертикално може да биде так, косо, не е важно. Така, така, точно. Значи, за тоа се вика и се одредува аголот на астигматизмот е многу важен, односно на цилиндарот, кој што го корегира тој астигматизм. И тие две точки си прават како сенки една на друга, поради што чистината на видот никогаш ја немате перфектна, совршена, додека не ставите цилиндрично стакло. Значи, цилиндарот фактички ја носи светлината во една точка и сега цилиндарчето дава една диоптрија само во еден меридијан и тој меридијан да се совпадне со првата точка, за да целиот сноп светлина е чист. За да точката што е во просторот, сликата во окото биде повторна точка, бидејќи астигматизам, тоа значи астигматизам, значи точка не е точка. Точката не е точка. И оно што е најчесто во трета доба, односно над 40 так години, да кажеме, и по 40 години, е ослабен вид во староста. Так. Тоа значи дека почнуваме полека од близку да не гледаме добро. Или викаме, велиме, не можам да читам, така? Да. Не можам да гледам на телефон сега. Кратки ми се рацет. Ете, така. Ајде тоа да го објасни. Точно. Тоа се вика па пресбиопија. И тоа е поврзано со она што предходно ви го напоменав, со леќата наша природна, што имаме внатре во окото, која што си адаптира својата моќ диоптарска и може само да ја зголеми. Со тек на време тоа е мускулатура. И слаба е како и секој друг дел од мускулатурата во телото, поради што веќе не можеме да акомодираме толку јако и толку долго како порано што сме можеле. После 35-6 година веќе почнува тоа да се поднамалува, меѓутоа се уште е нелеворе, така што најчесто околу 42-3-4 година почнува тоа, значи, веќе да се чувствува потребата од нели корекција, бидејќи тоа единствено е слабење на мускулатурата и бидејќи мускулот не може повеќе да се згрчи, треба да ставиме на очарчиње. Е, така. Ова помага до некаде, меѓутоа. Да се подалеку така, што велите кратки ми се рачат. Мачно е. Мачно е, да. Затоа добрата вест е тоа што се тоа се корегира
носење на очила или контактни лики. Значи има стакла сега во ова денешно време, во ова современа медицина и за астигматизам и буквално нели за сите што велите тие светлини кои што се прекршуваат во нели што од кој што зависи диоптерот. Кога и се само да напоменам, извинете сега кога споменавте за стаклата, значи не мора да значи дека ако е некоја поголема диоптрија дека тоа лошо ќе изгледа. Ве јас имам минус 5 на пример. Сакам да кажам тоа што рековте дека постојат стакла, на вистина имаме многу голем избор на стакла за да изгледаат убаво. Постојат стакла да не изгледаат очите многу ситни од голема диоптрија и да не бидат дебели, да не бидат тешки и слично. Да. Сега да вклучиме еден гледач, да ги отвориме телефонските линии. Јас ќе ја замолам режијата ако да ги отвориме телефонските линии, да вклучиме еден гледач кој што ќе си добие оптометриски преглед. Значи не станува збор за офталмолошки преглед, така? Туку оптометриски преглед, ова што Лиле досега ни објаснуваше, и веќе од режија ми јавува дека го имаме првиот гледач на линија. Добро утро. Добро утро. Вака сега, дали ви се јавувате од Скопје? Да. Да, епа, одлично. Ако сте од Скопје, јас ќе ве замолам, не мора тука да ги давате вашите податоци, ќе си оставите во режија име и презиме и во центарот на град Скопје, на улица Македонија, од овој момент па натаму, кога сакате, може да поминете со идентификација ваша дека сте тоа тој господин и може да си направите еден офталмолошки преглед. Оптиметриски. Оптиметриски преглед, се извинувам, кај нашата Лиле, и ќе ви се одреди диоптријата. Ви благодарам што не следите, ви благодарам што ни се јавивте. Оставете си ги податоците. Офталмолошки преглед во оптика Визус прави вашата мајка. Точно. Така, да си ја поздравиме професорката Гордана Ивановска, која што не гледа и која што е редовен гледач на Алфа телевизија, так. Тоа ако знам со сигурност. Да. Сега, неизбежно прашање. Значи, сите ние, рековте, по 8 часа, може би и повеќе, дневно користиме екрани. Дали е тоа таблет, дали е компјутер, дали е телефон. Како да си ги заштитиме очите од еве овие влијанија на екраните? Знам дека постојат и такви стакла, да, нели? Точно. Многу често младите особено сега земаат ночери кои што се со тие заштити од сината светлина и без да прават прегледит, па некому помагаат, да. Меѓутоа не е секогаш само тоа. Значи прво и основно треба да се види дали има некоја мала диоптрија. И многу често луѓето викаат, не, ја супер си гледам, не ми треба преглед. Не е така. Бидејќи можеш да гледаш добро надалеко, меѓутоа да те замара видот од близко. А целиот проблем со гледање на екрани е, впрочем, и од близко. Така што на прегледот треба, еве јас, например, кога ги прегледувам, особено младите, многу внимавам на тоа, значи да извадам на површина доколку постои некоја диоптрија која што знам дека ќе му помага и ќе му треба. Така што стаклата заштитни, да, меѓутоа, ако има некој мало диоптерче, дури 0,25, вие не знаете колку може да биде благодетно. Што многу често се игнорира. Ги спомнавме Лиле на неколку пати и на младите. Деца. Кога е потребно да се направат оние први превентивни прегледи? За дека има некој намален вид кај децата, а има многу. Так. Има многу деца кои што имаат намален вид и не знаат за тоа. Да. Најдобар преглед се прави на навршени 3 години. Значи јас вака би ги советувала да речам родителите или возрастните да си ги прегледаат децата меѓу 3-та и 5-та година. Ние имаме доста соработки со доста градинки последниве 2-3 години и можам да ви кажам дека има добар процент од дечињата кои што имаат некое мало проблемче кое што е решливо на многу лесен начин само со ночарчиња. Ако детето има страбизам, ако детето има навистина некоја висока диоптрија, тоа ќе покаже родителите, ќе го забележат. Меѓутоа, тоа што е најважно, кое што родителите не можат да го забележат, бидејќи детето се си функционира прекрасно, гледа далеко, гледа блиску, се снаоѓа низ простор, тоа е кога постои едно око кое што е малку по-различна диоптријата од другото око. Поради што мозокот го преферира тоа со помала диоптрија или дури може да нема диоптрија едното око, и второто, другото око останува како во позадина, малку послабовидно и може да остане за подолго, да речеме, слабовидно. Така што овдека е многу важно да се свати дека колку е по-мало детето, толку е тој попластичен период кога е по-лесно сето тоа да се надмина. Јас правам многу вежби работа, многу со дечиња, со страбизам и со други бинокуларни
проблеми. Значи, работам на мускулатурата на децата и на центарот за вид, кој што некогаш нема слабост во мускулатурата, меѓутоа едноставно мозокот не може да ги спои тие слики кај деца или кај возрасни кои што имаат друг проблем со бинокуларниот вид. Така што многу е важно до петата година, да речеме кога комплет преглед, да ние си имаме секако за тие дечиња не се исти прегледите. Лиле, разговорот ни е тука веќе при крај, времето е тоа, велевме 15 минути, има уште многу што да се зборува на оваа тема за Италија, само да ни кажам за студирањето, причина пак да ни гостува. Зошто токму Италија ја одбравме? Зошто таму е најубавата земја во светот. Заради тоа ли отидовме да студираме се? Затоа што е по препорака на една колешка така? Од мајка ми, од Хрватска, ни каже, јас прво требаше да одам во Манчестер да студираме премија на тој факултет, меѓутоа ни се јави жената и направивме разговор, мислам, мајка ми повеќе со низа, и сфативме дека тука има најдобар теорија, со пракса, смер со пракса, многу добри професори, фатив, да речем, периодот, така што... Убаво. Сигурна сум дека сте имале прекрасно доживување таму и уживање едноставно покрај учењето. Само накратко ќе ми одговорите со оглед на тоа дека времето е кратко за очилата кога ги бираме. Знаеме да отидеме кај офталмолог, меѓутоа ќе ни каже која ни е диоптријата, а ние може да посегнеме по очила во аптеките ги имаме достапни. Што правиме со тоа? Еден совет. Да, тоа е многу добро прашање, да, благодарам. Значи тоа е многу лошо, знам дека е многу практично и се многу ефтини сега да си кажеме реално, нели, тие очила. Меѓутоа, тоа е прво и основно, тоа е многу лош квалитет на самите стакла, бидејќи тоа е шкартот од фабриките што го фрлат. Значи, е, така тоа, да појасниме еднаш така. За секогаш. И плюс, она што е многу важно, тоа е растојањето на зеници да биде погодено. А кај тие сум видела што сме проверили на неколку, имате растојање на зеници 72-73, кој што воопшто човек, значи за блиску, редко кој има. Ете, затоа ни е потребен оптометрист. А тоа прави стрес и на мускулатурата. Ви благодарам многу. И на вас. Да, ке имавме уште многу прашања, но времето толку не дозволува, но секако дека следна прилика така.